Ние сме на старт на нова учебна година. Три пораки. Прва порака до родител. Аллах вели: Я илядина амену куем фусекум ахликум нара. О, верници, чувайте се себе си и вашите семейства от джехеннем. О, родители, чувай го своята фамилия от джехеннем. Алия ради Аллаху анху вели: Алимухум ваддибухум. Како ча чуваш фамилия? Со леп? Не, то е нормално. Тоа и не мусиман го прави, мачка го прави, мачка мора да бара јадење по комши и по нивје, да им донесе на мачка. Тоа е природен нагон, инстинкт. Во секој човек, во секое живо существо е вроден инстинкт да се грижи за мали, да се грижи за своите, да им даде храна, пиење. Вели Алија ради Аллаху анху: Алимухум ва дибухум. Фамилија ќе ја чуваш и ќе ја спасиш кога ќе ја поучиш и кога ќе ја воспиташ. Значи, ти даеш поука, знаење, и ќе ја воспиташ. Е сега, децата почнуваат на школу. Човек треба да ги охрабри деца, да одат во школу, да имат обврска. Сега три месеци дури некои заборавајат да читат. Валлах, имаме дете видено шесто одделение, седмо одделение, не да чита. Не да пишува. Седмо одделение. Погледни во други места деца од 5 години хафизи на Куран. Научни. Затоа, одговорен е родителот како главен фактор за фамилијата, а тоа е да им пружи образование. Совет за учителите. Учителите треба да бидат на висината на својата задача. Како што секој има одговорност, и учителите имат одговорност. Да пренесе знаење коректно и чисто, со желба и со мотивација. Вели Муавија ибнул Хакем: Ма раејту муаллимен ла каблеху ва ла бадеху ахсене таалимен минху. Вика, немам видено подобар учител ни пред ни потоа од Мухамед алейхиселам. Како? Тој знаел да пренесе порака на најдобар начин. Што е главно? Кога учителот го предава предметот, да учениците го засакаат предметот. Кога оџето држи дрз, да луѓето слушаат и да го сакаат тој да го разберат. Тоа е целта, не е целта само да се губи време. Значи, секој да врши својата задача. И трето, децата. Мораме децата да им дадеме волја, не само да им купиме ранец, училишен прибор, тетратки и така натаму, туку мораме да ги мотивираме, мораме да ги потикнеме да стекнуваат знаење, да тие, да не кажам седен пример, долг, валлахи, пред некој ден, напиша во 2017 година, една реченица на Ајнштајн била продадена за 1.300.000 евра. Како? Ајнштајн во 1922 година бил во Јапонија, и кога го почастил келнерот, му дал келнерот јадење пиење, и тој ставил рака во џеб, немал пари да му плати на келнерот, мислам, не да му плати, да му даде бакшиш, но што награди, му реко: Еве тоа липче, го стави го во џеб. Неговиот друг, овој човек, после 95 години го отвора тоа ливче, нешто пишува тоа ливче. Лисче на Ајнштајн, Алберт Ајнштајн, пишува: Мирен, дивок, скромен живот, во кој си среќен, е подобро од тршање по успех, а си заморен и српен си. Нешто е најважно во живото? Мир да имаш во душа, спокоен да бидеш, задоволен да бидеш. Замислете ова ливче, валлах, и ова ливче, во 2017 година еден збор на аукција, тоа си аукција, продаден е за 1.300.000.000. Замисли, човек е нареченица, 1.300.000.000. Дај Боже, ми имаме еден човек кој ќе ни открие, кој ќе учи, кој ќе биде, кој ќе се гордееме со него, со некој збор, со некој откритие, иншалла таала. Затоа, значи, како се споменав и доле, значи, утре сабота, 31-ви, од Икиндија, ќе има упис во мектеп. Ако школа учи образование, не учиме воспитание, учиме курански дови, учиме Куран, да се одзвиеме на овој повик, да дојдеме и ние како родители, заедно со деца, да ги запишеме дека ова е сериозна работа, не само оди во џамија да губиш време. Ќе дојде, значи, и муфтијата со негови представници, ќе донесат материјал, значи,
кој материјал ние ќе учиме во оваа учебна година. Иншалла, Аллах да даде хајр, да даде берекет во она што го кажуваме, во она што го слушаме. Аллах зборжеле да ги упати и родителите, и учителите, и децата да бидат успешни во нивната работа и во нивниот образовен процес, иншалла таала.